Имаме таргетирано голем број на ученици, околу 140 ученици од скопското подрачје, но за среќа има активни граѓани, активни организации кои помагаат и кои се делат ова, така да и во неколку градови во Македонија денес ќе се собира училишен прибор и акцијата ќе продолжи и во наредната недела, како што се Прилеп, Куманово, Свети Николе, Кичево, ако не се лажам, и неколку градови кои ќе ги го договараме логистичкиот дел, но акцијата сакаме да продолжи и да подариме насмевка на тие што највеќе им е потребно. Секој дете заслужува среќна учебна година и успешна учебна година. Тоа беше поводот и да дигнеме свести некаде да се што помалку и помалку да има овакви настани во следните години. Тоа е главната цел.